международна рецепта за намалена функција на щитната жлезда. Намалената функција на щитната жлезда е чест проблем кај луѓето. Денес ќе ви представиме народна рецепта која може да ви помогне да се ослободите од тој проблем. Ќе ви биде потребно 1 литро ракија, 40 млади зелени ореви и 150 грама шекер. Оревите се ситнат на мали парченца и се додаваат во ракијата. Потоа се додава и шекерот. Се остава да отстои во стаклен сад 40 дена на светлина. Се пие по една лажичка секое утро пред јадење.